Оружје, муниција и друга беа запалени денеска во фабриката Југохром во Јегуновце. Акцијата традиционално се спроведува по повод светскиот ден за борба против мало и лесно оружје. Запалените количини потекнуваат од случаи кои се предмет на кривични дела и за кои веќе има правосудни судски пресуди. На уништувањето присуствуваше министрот за внатрешни работи Митко Чавков. Имаме вкупно 593 парчиња оружје. Според рекапитуларот имаме 103 парчиња пушки, 397 парчиња пиштол, ладно оружје, 58 парчиња автоматски пушки, 13 парчиња пушко-митралец 1 парче, цевка за пушка 21 парче, што значи вкупно 593 парчиња на различен вид на оружје. Во текот на една година од ланското уништување на запленето оружје, досега во евиденцијата на МВР регистрирани се 200 кривични дела трговија со оружје во кои се осумничени 225 сторители. Освен оружје во печките на Југохром денеска беа пеплосани и околу 1200 килограми дрога, од кои најголем дел марихуана